Добродојдовте во новиот подкаст на Республика. Крајот на годината вообичаено е резервиран за поглед наназад и правење ретроспектива на претходната година. Така и ние денеска. Што се ни донесе 2018-та, односно што ќе донесе 2019-та, денеска разговараме со Бранко Огњановски и Ранко Петрович. Добар ден, добродојдовте. Како ќе памтите 2018-та, односно по што беше значајна за вас? Па, ја како постар вака, више сум слаб со памтењето. Сега највише памтам дека ме боли рамото овдека, уште ме боли, до овдека ми иде руката и овдека. А шала на страна, па стварно не знам, бака на прва многу турбулентна година беше, предпоставувам дека ова со промена, со референдумот за договорот со Грција за промена за името и имплементација на тој договор настаниве што се случува, веројатно се едни од по вака што јавноста, мислам, беше фокусирана. Мислам дека оваа година не е година што треба да ја памтиме по нешто добро. Излезе година што најубаво е да не се сеќаваме на ништо што се случило, така да во секој случај, например, ја ќе оповрзам нешто со слоганот «Злата бумара» оваа година што ни е. Се одадовме на лажење, крадење и неверства, затоа може да се предадеме сега на музика, забава и малце работа и некаква си мудрост. Бранко, начна еден од настаните кој што беше клучен за изминатава година, референдумот и преспанскиот договор. Во вчерашни новости, токму референдумот беше детално обработен и пост-референдумската атмосфера беше анализирана. Воедно баравте и дупки во уставот каде може да пенетрира преспанскиот договор и покрај таа посетена анализа премиерот и претениците од опозицијата и опозицијата уште мака мачат. Зошто? У вчерашни новости се третирани сите теми, тамо веќе се обработени од многу аспекти. Тамо се опфатени сите. Зошто? Како го тераа? Зошто го тераа така? Така требало да биде таа недела. Стварно немам поима, али генерално мене повеќе ми смета. Они нели се тераат како помирување нешто таму. Оваа поделеност меѓу луѓето, што сите симпатизери се однесуваат како навијачки групи и се мрзат едните со другите, овие после гледаме доле фудбалери, играчиве си поминуваат од едни од други, имаат договорени утакмици. А кога ќе поставиш верноста спрема навијачите и слепо да веруваат спрема тебе, како што е случајов и со политичките партии, доли играчите може да прават се и се што, а во исто време секогаш само ќе можеш да кажеш управа лопови или управа шиткачи. Значи, а секогаш ќе има трансфер и они ќе си продолжат на друго место, а најлошо е, бидејќи ова е од разговор со еден од навијачките групи, ние вика се тепаме дали со шкембари, дали дели, дали гробари, у ствари време, цело време доле на теренот управата прави други работи. Бубамара посветено работи и работеше изминатава година на екологијата, а власта од својот буџет од 3,7 милиарди евра, само 2 милиони дава на екологија и нивниот план за чист воздух. Страшно. Како да ја убедиме власта да се направи реструктурирање на својот буџет и наместо приоритет да им се дава на новиот мебел и на автопатите, нашите животи да станат приоритет кај не? Поочигледно е додека е власта, додека е во опозиција, може да разговара, да слуша мислења и да создава модели, не да создава, него да ги слуша моделите од многу активисти како да се подобри животот. Првиот момент, ја мислам дека е тоа некоја магија или некој урок, кога ќе дојдат во таа фотелја, во исто време гледа дека има три работи што во исто време треба ги завршат. Не ја фаќаат ни една, втора, па трета да ја завршат по ред, туку генерално викаат, сега ќе почнеме со манипулација. Многу е страшно, сега Македонија има најголем буџет во историјата на Македонија моментално и најголеми кредити ги взимаме во овој момент, а во исто време за средување на некои минимални работи во екологијата се издвоени само 2 милиона евра. Тука е можеби грешката и на сите нас, бидејќи генерално гледаме дека 5 години се гушиме во најзагаден град во метрополова, исто може да се каже и за Тетово, и за Гостивар, и за Кичево, и за Струбица, а не е преземено се вработат двајца инспектори да се донесат нови комбинации и било какви други мерки што генерално ќе се подобрат. Не е мерката само да се каже. Поголемиот проблем, мислам поголемиот, не се разбира многу, ама ја мислам дека негде прочитав дека Министерството за екологија е едно од тие што воопшто не го потрошило буџетот што му бил
наменет за предходната година, тоа кажува дека Министерството не си ја брка работата како што треба. Значи, мање више дали се одвоени милиони или не знам колку се одвоени работата, е што они систематски не работат. И не само Министерството за екологија, него генерално сите гледаме дека разноразни министерства не ја обавуваат работата како што треба. Фокусирани сме само на ова во моментов, мислам, на дворешна политика, промена на името, како да после тоа работите сами ќе се средат. И мислам дека таа натрупување на администрација партиски, натре луѓе кои што не ја знаат работата и кои што не се ја бркаат работата, почнувајќи од најодговорните од министрите и така натаму надолу, не доведува до овие поразителни резултати. Во надежните мерки кои што беа најавени на власта за 2019 година е покачување на платите, 10% за лекарите, под 5% за останатите здравствени работници, по 5% во образование и во градинки и како да подобро здравје и да помотивирани професори и воспитувачи, ако тоа се само покачувањето кои што ги очекуваме. Големи покачувања, мислам дека тоа е кога некој пратеник троши 10.000 евра за патни трошоци, а си ја зголемил платата на учителката за 600 денари, тоа е стварно голем напредок. Ја не знам стварно како е. Ја доаѓам од приватен сектор, работам скоро 30 години приватно и јас сум тој што обезбедува плати за другите и знам што значи да се сработи и како да се поделат плати и каков е резултатот од тоа. Ова ме води кон ова предходно што го кажав за преобем на администрација, преобем на управа, да речем, што не раководи, кои што не си ја вршат работата. Мора малце похрабри чекори во реформите да се направат. Таа јавна администрација мора да биде функционална, мора да биде рационализирана, а тоа се прави само со сечење и со намалување на бројот на административците, заради тоа што сите тие плати што се зголемуваат преку даноците, пак на крајот на криштата ние, кои што ги плакаме тие даноци, кои што ги обезбедуваме, ги трошиме. Со таква рационална распределба на, да речам, на буџетот или на администрацијата. Франа. Тоа е така иде. Не знам што да речам, джабе правиме муабет, дали 500 денара или 600 денара, тоа е. И така да ова се само обични фрази што веќе сме ги издржале овие 15-20 години, 5%, 10% слично. Луѓето сакаат по достоинствено малце. Кога сме кај фразите, и повторно се гради, или сепак се гради, па еве сеќа се гради Diamond Skopje, ама нема да имаме... Што е тоа Diamond Skopje, не сум чул. Значи, на Лимак новиот комплекс згради, кој што ќе се наоѓа веднаш до старата железничка. И поред Вардар се гради, кај Карпош 3, на многу места. Ама немаме Скопски сајм. Што остана неизградено? Па вајде има некој паркче, ќе се најде за новиот градоначалник да дојде. Па факт е дека сегде у сите метрополи, сегде централното градско подрачје се бара, така и се гради. Например, ја не се согласувам за тоа да има мораториум за градење, да речеме, на во центарот. Ама пак тоа да биде некако, да не биде на зелени површини, да има некаква осмислена логика, да има некаков план по кој што ќе се придржуваат. Кај нас е проблемот што кој како ќе дојде го менува тој план и после правиме некаков си Франкештајн од урбанизмот и од уредувањето. Инаку не може да не се гради. Генерално, со две дигања на прст во парламентот, може, сегашното мнозинство, ако е ДУИ внатре и СДС, мислам и сите други... Мислам дека не е тоа така баш. Они може да дигнат рака, дечки, град Скопје, генерално ќе го гледаме као план, треба да има 30% зелена површина, треба да има воздушни коридори, треба да биде топлификација, гасификација и се зна така направено. Генерално ние како парламент го даваме тој закон. А вие како локални градоначалници проведете прака. Кога до сега што им беше поинаква комбинацијата, парламентот изгласа дека секое место може да има 22 спрата зграда. Проблем и по тоа се водат сите. Проблем и сега две години пројде, они во парламентот не дигнаа два члена да сменат. Дечки, од сега, ако во целата населба, значи Карпош 1, 2, 3, 4, или целата општина, или цел град, генерално нема ништо. А не да ја дигаат линијата на водно за тоа. Тоа се некој... линијата, градежната линија на водно е дигната уште и уште сака да се оди. Мање више горе што се руши ради гасоводот, што се сечат дрва и тоа без документи, плански. И тоа екологистите викаат, дечки, не ни треба ова. Значи некој го направи водно и слично и тоа. И тоа се све
Тажни работи за изминатава година што беа, на еколошки план, зборам дали гуми се горат во Фени и Кавадарци, дали уште не знаеме до кај се тие нормативи за некои други фабрики тука што се од страна мали погони слично. Ништо од тоа не е направено за да се регулира. Изминатава 10 години, 9 изборни циклуси, идната година уште едни председателски избори. Каков председател сакаме да им донесе Дедо Мраз? Па не, во моментов ние, мислам, не е престиж да функција да си председател на држава. Зашто? За таа плата, 80.000 денари, што? Така, војска немаш некоја јака да се браниш, не. Ке те слуша некој, нема те слуша, ке ти дојат тројца предизници партиски, ке ти издишат. Тие не, исто е кој да збори со советник од општина, нели? Ти му збориш, не треба да ставаш, не знам што, он го прави тоа. А не треба да биде така, Ранко, да... може на тоа ниво е сведено, но напротив, толкова... сепак председател на држава е многу сериозна функција, институција која што е. Ти е лицето на земјата. Каков ќе ти биде председателот, не, така ќе гледа, да, така ќе гледа. Значи, немаш да го, не би се согласил со тебе. Не, ја сепак тоа треба да биде една личност со интегритет, со почитуван. Тоа е ни една од активностите која што треба да се спроведе во текот на 2019 година. 2018 година бојкотиравме. Што да бојкотираме 2019? Бојкотираш просто друштво. Ајде да ги бојкотираме овие корумпирани политичари, елити кои што носат одлуки. Само како да ги бојкотираме? Не знам. Да им кажеме гласно не за тоа што го прават. Али тоа не се прави со бојкотирање. Напротив, тоа се прави со... со малтретирање. Да се најде начин како да се слушне гласот на народот и да се спроведува. Да не се биде на сила. Значи, пред тоа треба да се обработат убаво работите за да не дојде до ова. Да. Ајде, па да не идем на таа поделеност, меѓутоа па се тие... Треба да се обединиме околу тоа што е добро, а да бојкотираме тоа што е лошо, лажливо, што крадат, што манипулираат, што за тоа. Тоа треба да се бојкотира. И ако бојкотираме лошо друштво, ако живееме во пародија, како да се задржи ентузијазмот за духовитост, хуморот и она што да речеме го имате вие како ваши вредности и го пласирате во јавноста и се обидувате оваа магла малку по малку да ја расчистите? Па добро, а тоа го работиме ние веќе. Ја го работам скоро 30 на години, ама пак ќе речам, тој амбиент е врзан и со слободата на медиуми, со демократијата, со начинот на прифаќање на хуморот на тие што ги критикуваш, бидејќи, ева да речам конкретно, вчерашнија сатирична програма, која што генерално е наменета за, мислам наменета, сатирата секогаш е на тие што се одговорни за случувањата, тоа се тие што се на власт. Треба да научат да ја прифаќаат луѓето, да сватат дека тоа е направено со добра намера, дека... И треба некои поенти од таа, таа сатира, и политичарите да ја прифатат. Не само да ја прифатат дека е као хумор, него го кажат, або вие вчера не зе за нешто за некоја работа там, беше нешто се спомна, се виде, да размислиме во право се, што во принцип сатирата е праведна. Никогаш не можеш да правиш хумор над нешто или друго слично, ако не ја браниш правдината. А лично што се посакувате 2019-та? Па, она шема, класика, здравје, среќа, на блиските, на себе, на сите. За убаво, се по старо. За себе лично. Да сме здрави и живи. Да, за убаво. Да имаме сила и енергија да го работиме тоа што знаеме најдобро да го работиме. И да можеме од тоа да живееме. Е, толку. Благодарам почитувани за вашето внимание. Ви посакувам успешна 2019 година. Здравје, среќа, како што спомена Бранко. И се гледаме во друга прилика. Благодарам. Пријатно.